Montari vlegova na terenot. Трета замена за Мориње, односно Джузепе Барези, на местото на Камбијасо. Мартинес. Таму Уругвајецот и повторно е прекината играта. Има жолт картон за новлезениот Монтари. Джузепе Маскара од идеална позиција не успеа да го погоди голот на Жулио Цезар. Биеше непрецизно, ова е... Маскара, во живиот зид. Многу работа во заоштицата од мечот за Пауло Валери. Му доделува црвен картон на Монтари. Практично во вториот контакт со топката Монтари претходно заработи жол картон. Еве го моментот кога интернационалецот од Гане играше со рака. Сосема заслужено и 10-тина минути Интер ќе ги игра со фудбалер помалку. И извонредна можност сега за Катанија и за Джузепе Маскара во истекот на 81-та минута. Од 11 метри Джузепе Маскара во каков стил прави пресврт за водство на Катанија од 2:1. Неверојатен развој на настаните за тимот на Интер. Джузепе Маскара не само што му носи водство на својот тим, туку го изедначува клубскиот рекорд со 29 погодоци, изравнувајќи се со легендарниот Прена по бројот на голови во серија А. Големо воодушевување на Сицилија по ова невнимание, непрофесионалност од страна на Монтари. Намерно играше со рака претходно, направи прекршок за слободен удар, го гледате Джузепе Маскара во неверојатен стил, со многу чувство успеа да го совлада Жулио Цезар и да му нови се водство на својот тим. 2:1, 81 минута. Во големи неволи, Интер со фудбалер помалку. Неколку пати сезонава тимот на Жозе Мориньо играше и со 8 играчи. Големи проблеми по голманот на Катанија. Пред извонреден успех Синиша Михајловиќ, стратегот на сицилијанците. Мартинес против Лусио. Успева да го мине бразилецот, шанса за 3-1 Мартинес. И ова е голем подвиг на Катанија. 90-та минута. Каков меч за сицилијанците. И ова ќе биде трет пораз на Интер во актуелната сезона. Неверојатен надпревар на Сицилија и неверојатен меч воведен од 28-то коло. Поводството на Интер од 54-та минута. Катанија прави целосен пресврт. Погостувањето во Торино кај Ювентус. Катанија го игра најдобриот надпревар од актуелната сезона. И веќе се е јасно на Анджело Масимино, поранешниот фудбалер на Интер и помошник тренер Синиша Михајловиќ против својата поранешна екипа на прагот голема победа. Мартинес успеа да му помегне на Лусио. Матераци не одигра најдобро, неа следеше акцијата. Уругвајецот го обележи својот 9-ти погодок сезонава и става крај